Продолжува традицијата за Божик во Македонска Каменица. Општината Македонска Каменица во соработка со рудникот Саса и годинава додели социјални пакети за социјално загрозените семејства. Традиционално и ова година Општина Македонска Каменица заедно со рудникот Саса, како што кажавме во претходните изјави, посветуваме внимание на сите категории на граѓани од Општина Македонска Каменица. Имавме пакети кои што ќе бидат доделени во фамилиите кои што живеат во тешки социоекономски услови, а секако ќе продолжиме и за пензионерите кои што активности ја реализираме заедно со Сдруженијето на пензионери. Како доказ дека Општината Македонска Каменица се грижи за сите категории граѓани во текот на целата година, е и показателот што во текот на изминатата година како еднократна парична помош за болничко лекување на граѓани од Македонска Каменица, како и за еднократна помош за лица кои живеат во социјален ризик, беа доделени близу 630 000 денари. Праксата на соработка помеѓу рудникот Саса и Општината Македонска Каменица за реализација на вакви и слични проекти ќе продолжи во наредниот период. Имањето на еден таков економски субјект како што е рудникот Саса и добрата комуникација со Општина Македонска Каменица овозможуваме услови тоа да го правиме секоја година и не само за нова година, туку во текот на годината секогаш кога е потребна некоја поддршка од страна на Општината и на рудникот. Инаку предходно во соработка со рудникот Саса Општината Македонска Каменица обезбеди новогодишни пакетчиња за сите дечиња од воспитно-образовните установи, како и пакетчиња кои беа наменети за децата со посебни потреби.